Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, шефот на обезбедувањето на Христијан Мицковски, тепа полицајци. Нокеска пред кафе бар Мош во Скопје, шефот на обезбедувањето на Мицковски, Ивица Бисовски, физички нападнал полицаец. Иако и самиот е полицаец, шефот на обезбедувањето на Мицковски се обедел да спречи полициска акција за дрога. Затоа е тепан полицаецот, инспекторот од НТШ за борба против дрога. Напад на полицијата, напад на полицајците е напад врз државата. Станува збор за истиот Ивица Бисовски, кој во време на ковид пандемијата беше заедно со Мицковски во Теретана, а потоа и во кафеана на Боемска улица, иако беше забрането. ДПМН секој ден го покажува своето вистинско, насилничко и криминално лице. Доволни беа неколку денови откако влегоа во техничката влада, ВМРО-МВРО е на дело повторно. Овој скандал отвара многу дилеми за улогата на Мицковски и ВМРО-МВРО. Очекуваме одговори од министерот Тошковски и од Христијан Мицковски. Овој скандал мора да биде расчистен целосно. Институциите мораат да постапат и секој инволвиран да поднесе одговорност. А Мицковски да излезе пред граѓаните и да објасни. Ви благодарам и повелете со прашање. Доколку нема, ви благодарам.